Вистина или трач муабет? Дали манекенката Бојана Васиќ е во љубов со новинарот Дамјан Дренковски? Во некои весници се објави дека се во љубовна врска, но сепак, да ги слушнеме нив. Луѓе, престанете со тие муабети. Не знам од каде тоа, шпекулации низ градов се вртат и до ден денес, значи тоа што го објави дневниот весник Вечер се нивни муабети, значи се муабети од градот. Муабети кои што ги слушнала новинарката и го напишала тоа. Јас не ја кривам нејзе, тоа не е нејзина измишљотина, далеку од тоа. Приватно се дружиме, да. Излагаме заедно во град, значи не само ја и он, него големо друштво сме. Така да, може би некој претпоставил дека меѓу мене и него има нешто. Дали каде што има чад има и оѓен? Не, барем во овој случај не. Ако има тоа, први ќе дознаете, ексклузивно, зошто да не? А на овие години, ако, нели, ми биде или дечко, или ако си фатам дечко, на овие години нормално дека ќе раскинеш или да не се заврши како што. Ова е моја претпоставка, сега не знам, може би и ќе биде нешто, ја не знам, стварно. Не се знае ништо во животот. Дамјан ми е добар пријател, многу го почитувам, многу интересен, забавен, комуникативен, значи многу ми одговара како пријател и би сакала да го задржам како таков. Бидејќи и двајцата негираат, се прашуваме зошто воопшто да се покрене тужба и пред се за кого е наменета. Против мене, мислам дека си грешка. Сакавме да поднесеме тужба, но меѓутоа утре дента одма се, значи, одма имаше натпис во демантираше, одма се демантираше во Вечер, дека тоа е само трач и дека јас и он сме само пријатели. Јас и Дамјан сме само пријатели. Се чувме со Бојана Васиќ мајка и паѓаше во несвест од позади од смеење, затоа што и беше смешно целата ситуација која што е околу мене и нејзината ќерка, дека имало тужба, такви нешто, такви работи, навистина до сега немам слушнато. Ќе ми каже мајка и ќе ми се јави најверојатно. Кого би тужел? Стварно не сакам да коментирам за ова. Тоа може би сме сакале, но меѓутоа не сме го направиле. Трач или не, времето ќе покаже дали каде што има чад, има и оган.